Драги наши гледачи, добро дојдовте во уште една емисија на Trend Life. Во оваа патувачка сезона, овој пат сме во Велес и ве носиме на гости кај една мошна интересна личност. Следете на. Драги наши гледачи, ете како што ви напоменав во најавата, денеска ќе бидеме на гости кај една мошна интересна личност и текако позната на јавноста. Ние веќе дојдовме во неговиот дом, удобно се сместивме, го узурпиравме и ќе побараме одговори од него за се она што му се случува во животот, а вие ќе имате ексклузива и ќе погледнете каков е во приватноста Мики Секуловски. Мики, добро ни дојде во Trend Life, а уствари ние добро дојдовме кај тебе. Добро ве најдов и ви благодарам за поканата да бидам ваш гостин на емисијата. Се надевам дека ви се допадна мојов амбиент дома, така да ќе си поминеме убаво. Да, јас сум сигурна дека ќе поминеме убаво, затоа што пред се си прекрасна личност како човек, нема што да криеме, нема од што да се срамиме, имаме само да се фалиме. Амбиенталниот простор кажува многу за една личност, дека пред се си скромен. Не ти удрила славата во главата, бидејќи уште од најрана возраст, да речеме, се занимаваш со музика. Ајде малку да ни раскажеш за твоите почетоци. Па, значи, со музика се занимавам уште од која знам за самиот себе. Помнам првиот јавен настав ми беше на 6 годишна возраст, со тогаш имаше една позната велешка група која се викаше Ламанш и беа доста познати. Имаа концерт овде во нашата спортска сала, имаше негде околу, да не претерам сега, ама имаше негде 2000-3000 луѓе публика. И тогаш прв пат ми текна дека настапив со нив, со една нивна песна, така да тоа се моите најрани почетоци со музика. А како излезе да ти на 6 години баш пред толкава публика излезеш на сцената? Па гитаристот на Ламанш Боби ме слушна како мал дека имам гласовни можности, дека знам да пеам и баш пријатно се изненади и рече дај да го викнеме на мајка ми и рече дај да го викнеме дете да испее една песна. Мајка ми беше малце скептична, абе како сега дете мало, знаеш, како пред толкава публика ќе излева. Ама кога излевов ја, така природно се чувство, мислам, уште го помнам тоа чувство, знаеш. Немав никаква трема, ми беше многу пријатно, така да и публиката, а и самиот бенд беа пријатно изненадени од мојот настав. Би сакал баш да имам некоја видео снимка од тоа, ама немам за жал, но беше многу добро. Добро, и после тоа? После тоа, значи, нели, се запишав на средно музичко училиште во Битола. Иако сите другари мои од осмо одделение, од основното училиште отидаа во гимназија, ја не знам зашто ми текна. Последната недела кога беа уписите, пред уписите, им реков на моите дома, викам, ќе одам во Битола на музичко. И они, како бе, ти ќе одиш во Битола, знаеш. Не знам зашто ми текна, ама отидов, се пријавив, се запишав на уписните таму. И почнав да го учам средното музичко во Битола, одсек теоретска настава. А меѓу време учев и соло пеење кај професорот, сега покоен, Пеце Митревски. И се спремав за факултет, тоа за академија, одсек соло пеење. Отидов на, после средното музичко, отидов на уписен во Софија, во Националната музичка академија, таму
што им е Панчо Владигеров. И таму ме примија, взимав со стипендија, што ја дава државата. Бев кај една од попознатите оперски пејачи во Бугарија и пошироко, Благовеста Карнобатлова, која имала пријенос со Павароти, со Пласидо Доминго, така да тој период, тоа време во Софија научив многу од техника, од пејање и го завршив факултетот, така да после тоа имав понуда за работа таму, за да останам, да работам во операта, но некако Бугарија неа чувствував како дома, знаеш. Сакав да си се вратам дома во Македонија, па да видам овдека што би работел со академијата. Така, меѓутоа паралелно беше активен и во делот на музиката. Па не беше паралелно тоа, значи да учев во Софија се посвети стрикно на оперското пеење, знаеш. Не на ова поп-рок пеење што сега го работам. Од кога завршив академија, после една година од моето завршување се пријавив на едно музичко шоу што се викаше Македонски идол. Доста популарно беше во тоа време. За прв пат тука тогашната телевизија еден зема лиценца од Music Idol и решив да се пријавам таму да си ја пробам среќата, знаеш. На моје изненадување шоуто беше препопуларно. Значи ние во рок од 2 месеци станавме толку популарни што не можев да излезам на кафе да се напијам, а да нема тука народ да се слика со мене, автограм да бара и така натаму. Така да беше доста позитивно искуство целто идол и научив доста за однесување на сцена, како за комуникација со публика. И така беше едно се на се беше едно позитивно искуство за мене. Така. Добро. Меѓутоа снимаше и твои песни. Како се случија тие соработки? 7-8 се. Да, тоа беше после Идолот, значи ја потпишав договор со Skaja Entertainment. Тоа е продукција на еден мој добар пријател Зоран Алексич од Кавадарци. И почнавме да соработуваме со него и да правиме песни, спотови. Значи, како што кажу, имам негде околу 7 или 8 песни, мислам, изработено заедно со него. Кои минаа добро за тоа време, поминуваа добро, значи си одеше редовно и настапите, свирки и беше се окей. Така, меѓутоа дојде до една фаза каде што замина за Белгија, да. И некако направи некоја пауза. Па да, заминав за Белгија, пошто поради приватни причини морав да отидам таму и останав таму на 5,5 години. Значи морав да останам, сега не ќам да напоменувам зошто, како што, ради приватни фамилијарни ситуации, да. Се вратив минатата година, пошто пак Белгија е странска земја, не ми се допаѓа. Пак ми тие како Македонија. Не е како кај нас тука, како Македонија. Се вратив минатата година и па мајка ми беше иницијатор, ме натера да се пријавам на Ѕвездите на Грант. Не сакав ја да се пријавам, ама она ме мора да се пријавиш, мора. Се пријавив таму, отидов во Скопје на првата аудиција. Таму беа Ѓорѓе Давид и Саша во комисија, беа многу пријатно изненадени од мојата прва аудиција.
па потоа отидов на во Белград и така почна да се снимаат емисиите на Звездите на Грант. Така и се тргна некако во убава насока. Сега за сега. Сега за сега води добро, да. Сега за сега полека луѓето и се потсетуваат на тоа кој е Мики, што правел и претходно и дека еј да го знаеме дечкото беше и на македонскиот идол. Значи тоа се коментарите, да речеме, на луѓето кои ете следат таа емисија што е сега моментално актуелна. И убави критики добиваш и од самото жири, што јас верувам дека понатаму и ќе стигнеш до крајот. Па да се надеваме, значи одиме чекор по чекор, ќе има многу доста емисии што треба да се поминат до финалето, како што кажа Сашо, ќе видат, не знам, едно 15-тина круга кои што треба да ги поминеш за да стасаш до финалето. Па се надеваме дека ќе дојдеме. Ти си во тимот сега за сега, нели, како предвиден во тимот на Цеца Ражњатович. Да. Меѓутоа реакцијата на Ѓорѓе беше бомбастична и мислам дека му е криво што не си баш кај него. Па може би да му е малку криво, да. Он беше многу пријатен изненаден, посебно од вториот мој настав. Он беше пријатно изненаден и на аудицијата овдека во Скопје, на првата аудиција. Ја наискрено мислев дека ќе се паднам кај него. Кај него, да, очекуваше. Очекував да бидам кај него, затоа што има еден тастер таму, нели ги вртиш броевите, па кој ќе ти се падне предизвикува, че има нови правила сеја емисијата. Но кога го притиснав тастерот на првата емисија, ми се падна да противник да ми биде дечко што е веќе кај Цеца, значи ментор што му е Цеца. Така да него ја го победив, па му го земав местото и сега сум кај Цеца. Значи, не ми е криво сега што сум кај Цеца, не го да сватиш погрешно, не. Но мојот стил на музика е, знаеш, малку по рокерски настроен, по поп-рок. Така да, Ѓорѓе е единствениот рокер таму, така да него мислам дека му е највеќе драго што да, ето што има и еден, да, и поготово од Македонија, бидејќи ете така посебно е врзан со кандидатите од Македонија, да. И мислам секако дека му е драго дека еден македонец баш поп-рок негува и сака да успее во тие води во тој дел на музиката. Од каде сега едно прашање ќе ти поставам, значи од каде еден оперски пејач да пее поп-рок? Што ти текна? Зошто не почна да снимаш нешто во делот на операта, например? Што беше пресудно што направи таков пресврт? Па ќе ти кажам наискрено, значи, јас сум просечен оперски пејач. А сум многу подобар поп-рок пејач. Значи, ова е наискрено моје мислење. Ја како се доживувам самиот себе си. Израснат сум со таа некоја рок музика, значи од мал слушам рок музика, значи тука се Deep Purple, Whitesnake, David Coverdale ми е еден од омилените пејачи, што е пејачот на Whitesnake. Така да некако ја примаш таа музика, знаеш, и ти растеш со неа и едноставно ја прифаќаш како твоја. Те прашувам затоа што повеќето операта ми била на второ место секогаш, знаеш. А рок музиката ми била на прво место. Така, тоа значи дека претходно си ја сакал рок музиката, а си се насочил кон оперското пење ради образованието. Да. Пошто некако сите што се повеќето оперски, нели, пејачи кои завршиле, повеќето се занимаваат со така по народна музика, да речам, нешто поетно, значи негуваат, значи имаме доста примери, нели, од самите твои колеги кои имаат завршено оперско пеење. Меѓутоа ти некако ете пресудно било тоа за тоа што сепак во душата си бил рокер. Па да, како што ти кажав, значи ја израснав со таа рок музика, а операта ми сум ја сакал, значи и уж се уште ја сакам. И многу ми помогна, значи тоа што учев оперско пеење, значи за надоградба на вокалот,
изведбата исто, правилно пеење, како се пее и така натаму. Операта не е едноставна за пеење, значи многу е бара посветеност, дисциплина и научив доста работи што се поврзани за техничкиот дел на пеењето. А што е многу битно за еден пејач. Да. Добро. Е, сега, пошто ти дојдов на гости. Да. Кафе знаеш да вариш? Ќе пробаме, машината знае. Има едно копче се приди. Ама нека ми ја од машина, сега ти машина. Каква машина? Турско сакам, на македонско е. Ќе свариме и да ми свариш, пошто живееш сам. Да. Твоите, нели, се во Белгија, так. Ти си сам тука. Се уште не си во брачните води влезен. Девојка имаш? Па не ќе ме да откривам сега. Алеле, ништо не ќе да открие. Нема ништо сериозно, значи не е. Да. Да, има нешто, ама не е сериозно. Не, да. Добро, леле, ако те слуша таа што ја имаш и кеќа така... Избриши го. Нема да го избришаме. Нема да го избришаме. Ти си имам проблеми. Нема да го избришаме, меѓутоа сепак сметаш дека не е се уште рано. Да се официализираат некои работи, нормално е сето тоа. Меѓутоа, дека си домаќин си, кога дојдовме, те заваривме, ти беше чисто, ти беше средено, не беше расфрлено, беше станат, што е најважно, не спиеш до касно. И тоа чисто мисле... за емисија, добро. И сега уште да видиме кафе, дали знаеш да свариш за гостите. Ајде, пробаме. Ајде да пробаме, да видиме како ќе го свари кафето, Мики. И еве сега дојдовме во кујната, Мики ќе вари кафе, да видиме каков домаќина, дали знае кафе да вари на женските, да им вари кафе кој ќе доаѓа нема на гости. Ај да пробам. Ај пошо, гледаш, ја само ти поборав кафе, не чекам ти да ми кажеш. Епа се, се заприкажавме многу, нели? Не, ја го правам малку по-јако. Добро. Аха. Ова е една доза. Шо вика да се окориш, да. Така? По принцип пијам многу кафе. Да? Да, па пијам по 5-6 кафе на ден. Не, зашто толку многу? Не знам зашто. Навика е тоа? Не знам. Ти треба време да се освежиш, најверојатно. Да. Супер. Без шеќер го пијете, така? Без шеќер, да. Имаш некоја финта во варење? Нема. Немаш. Вода и кафе. Вода и кафе. Да. Не му баиш, не му вртиш 16 круга, 18 круга. Ништо, така? Значи, едноставно, вода, да. Кафе, го ставате ебе на електрично гезве и си варите кафенци. Па, плюс ако и без шекер, и уште полесно. Да, да. Супер, убаво. Јај сад, додека го вариме кафево. Кажи ми, омилена книга. Историја на музика, значи, добре. Тоа ме интересирало, тоа сум, шо сум го учил, знаеш. За музиката, за операта како настанала, за самата историја на самата музика, тоа ме интересува. Омилен филм? Како жан гледаш? Обично... криминални, хорор, обожавам хорор, да. Па да не видат оние романтични комедии, знаеш, што на крај... Не си плачко, значи. Да, што на крај сите среќно ќе си... Аха, сакаш така да има нешто... ќе си живеат. Да. Значи, хорор, не ти е мистерија од време на време, знаеш. Вау. Да. Не, па, ми интересираат такви работи. Мислам, сакам да огледам тоа, знаеш. Ти се допаѓа тоа повеќе. Добро. По дома гледам дека си кежуал облечен, вака се шиташ по дома стално? Да. Обично тренерка, така. Обични тренерки. Да. Која е топло, па е лето, нели, шорт, маичка и така. Даваш многу пари за гардероба? Не. Не? Не, значи... Не ти е што? Не. Ако ми треба нешто, пример, маичка ми треба, одам, си ја купувам таа маичка и... И толку? И тоа е тоа. Притежно не, не барам, не одам од бутик во бутик, од, знаеш, први од бутик што ќе влезам. А, скапа цената, многу кеш, вау, многу скапа ќе прошета? Па не одам од бутици што е скапа, цената, да. Че купуваш поевтина гардероба, сакаш да ми кажеш. Добро. Колку пати си експериментирал со гардеробата? Или цел живот си во тој фаза? Неа многу експериментирано, наискрено. Значи,
кога излегувам, излегувам обично во маичка и фармерка, и патик или чели. Добро, ај сао ти се занимаваш притежно со поп-рок музика, кога би бил, ете, вработен некаде како оперски пејач, така ќе се шеташ исто по улица? По улица, која е, да, ако си веќе на работа, е друго, знаеш. Значи, таму мораш да си инфирцам, треба, треба да бидеш малку по, знаеш, по представителен. А ако си, ако одиш на кафе да пиеш, си кежуал. Кежуал? Да. Добро. Накит обожаваш да носиш? Сакам да. Сакам да носам да прстенчиња, белези, саати. Бижутерија, злато, сребро, што? Па, обично сребро. Злато не ми се допаѓа. Среброто, чеки, пазам овдека. Ако, па тоа е финта, да. Да, тоа е домакинлакот. Да. И да зборуваш, и во исто време и да работиш. Е, така, да видиш како му е на жените. Во исто време све да прават. Да. И замисли сега тука едно детенце, уште да те влече. Тато, тато, знаеш да ти кажам нешто. И сега ти зборуваш и тоа бреш и третото, треба да го слушаш. Так. Е, така, кафто ми е готово. Значи ми кажа дека сакаш сребро да носиш. Па, сребро и... Претежно сребро. Имам ланчиња што се сребрени. Добро. Прстени некои исто сребрени. На сребрена бела боја, онаква да не биде златна, да не биде жолта. Така. Претежно значи, сребро. Претежно да е сребро, чисто да. Сребро. Добро, а со стайлингов на Кусава? Па, си носил никога? Сам си ја правам. Дълга коса си носил? Сум имал дълга коса. Не знам кога беше само. Тоа беше после Идола, значи пред 10-9 години. Имав коса дълга до тук. Влегов у тој рок. Фазон, рок филм. Ама некако не ми стоеше баш долга коса, оти мене ми е права, знаеш, и ми се лепи, ми паѓа и не ми се допаѓаше така да ја скратив. Добро, кафто ни е готово. Убаво вака со кајмаче се гледа, ке те биде за домајкин, така да, ете, за сите оние кои се слободни женски, да знаете дека Мики одлично кафе, до сега барам го свари, са ќе опробаме дали е на вкус, пошто рече јако, така да не знам јас тоа јакото твое дали можам да го поднесам. Па ќе видиме, ќе го правам. Дали може потреба помалце за гостива да ставаш кафе? Некако по твој рецепт, ама ај ќе го пробаме твојот рецепт. Ајде. Ајде да видиме какво ќе биде кафето. Во срцето на Тиквешијата, на 150 метри надморска височина, се наоѓаат плантажите на Агрокалем Тимјаник Неготино, со долгогодишно искуство и производство на квалитетен саден материјал. Домашно производство во собствен расадник за сите видови овошни, вински и трпезни лозови садници. Производство на трпезно грозје и чување во собствен ладилник. 075-263-435 070-432-005 Агрокалем, Тимјаник, Неготина. Заштедете време и пари, практично, модерно и квалитетно. Уредете го вашиот дом со Кист мебел. Одберете тапациран и плочест мебел. Теписи, стази, гарден програма. За вашето предсоблје, дневен престој, детска и спална соба, двор или градина. Посетете го продажниот салон на Кист мебел, одберете и добите бесплатна монтажа на самиот кружен тек кај судот во Свети Николе или побарајте ги на 075-252-567. Вршат и достава до дома. Направете идеален избор за комплетен дом. Кист мебел. Ето така, се седнавме сега повторно на истото место и да видиме какво кафе сваривме. Са, си на оценување. Така обово мириса. Јако малко. Јако е, ама убаво е. И искрено не ти кажав, ами јас пием малку појавам кафе. Да.
Одлично, значи ќе те биде како домаќин, како што кажав и предходно. Брендови, фетишти се да носиш? Не. Не? Не, ако ми се допаѓа кројот, пример, на маичката или тренерка или било што, ќе си ја купам. Не гледам стрикно бренд. Дури знаеш ли од пазарче да купиш нешто? По пазарче, немам отидено на пазар одамна. Не, обично по бутиците одам. Така, како што кажа, не одиш по скапите бутици? Не, знам да отидам, да видам некојаш нешто. Значи, не преферирам по ефтини работи, ама ако е нешто, ако ептен ми се допаѓа, би го купил и да е по-скапо. Така. Скапи парфеми? Парфеми имам, да. Значи, користам и средна класа на парфеми, са не си прескапи и преевтини. Да. Така, добро. Го спомнавме македонскиот идол, кажа дека тогаш популярността и текако на сите тие тамо што учествувавте ви беше на многу повисоко ниво. Сега си во Звездите на Гранд. Кажи ми, се осеќа ли разликата? Тогаш се бара автограми, тогаш, значи, некако поинако се доживува естрадните уметници. Каква е ситуацијата сега? Па, сменето е, времето е сменето со тоа што кога беше идол, тоа беше пред 12 години веќе. 12-13 години. Социјалните мрежи не беа толку актуелни, знаеш. Луѓето повеќе се задржуваа пред малите екрани, пред на телевизија, гледаа телевизија. Сега, посебно новиве генерации, сите се свртени кон социјални мрежи, Инстаграм, Фейсбук, не толку, Инстаграм е најпопуларен моментално, посебно кај помладава генерација. Така да, не дека телевизијата нема удел во нашава работа, но мислам дека е стајана веќе на второ место, социјалните мрежи се на прво, знаеш. Со овие шортови што ги прават, што ги викаат сега, па со целата промоција на еве на овие, ако ги земе за пример странски мега звезди што се. Целата промоција оние водат на социјалните мрежи, знаеш. Така да мислам дека тоа е промената од тогаш пред 12 години. А во однос на луѓето, да речеме, еве сега веќе пак си повторно дел од сцената, да речам, во шоу бизнисот, бидејќи се гледа емисијата. А благодарение на телевизиите се гледа, не благодарение на социјалните мрежи. Кога ќе излезеш надвор, дали е чувството исто како тогаш? Дека те препознаваат, еве го Мики, па како те прашуваат ли? Па да, луѓето веќе ме те препознаваат, нели? И добивам доста позитивни коментари од луѓето што ме сретнуваат по низ градот. Но највеќе коментарите се тоа што го гледав Мики на Идол, беше одличен, знаеш. Значи се враќаат на тоа време што пред 12 години што веќе ме гледале, значи се присетуваа дека сум настапувал. Да, и си дека си оставил некоја трага. Знаеш. Дека си оставил некоја трага, што значи дека и тогаш си бил забележан и си ја привлекол публиката да те сака, да ја обожува твојата, да речам, изведба кога станува збор за пеењето. Добро. Во Велес, имате ли вие некоја анекдота, нешто? Како интересна ми? Велешка, далга? Па, не ми текну моментот се. Некој штос, муабет, некој. Да ми текне. Да ти текне. Да. Не ми текне. Ќе ми текне во крај. Така, кој ти помага за стайлингот сега за шоуто? Па имам помош од едни мои добри пријатели Сузана и Гаге. Они имаат бутик, тоест два бутика кои се викаат Golden Garden. Значи, обично имаат по-класична гардероба, псакоа, кошули, панталони и така натаму, така да они ми се еве, они ми помагаат во гардеробата за. И сега те фатив дека не одиш стално
во фармерки, во мајчки и во тренерки, туку дека носиш и сакоа. Па да, носам сакоа примерно настап, ако е по-официален настап или било како. А на кафе не носам сакоа, носам мајчки и фармерки. Така е, да. Не вообичаено сепак дека, нели, рок, пасо, сако. Па добро, има и сакоа што се по така спортски, да, кежуал сакоа, така да. Ама не преферирам многу сакоа. А знаеш да им нагодуваш да речеш абе кај се ова ми го најдовте, мене не ми се допаѓа, што ќе ти го дадат од бутика да го облечеш. Па да, знам да им кажам, ама се расправаш таму со нефа? Не, не се расправам. Не се расправам. Тоа обично наоѓаме од заеднички јазик, знаеш. Не. Значи не сум многу специфичен кога се работи за гардероба, така да доволно ми е за настап сако, мајичка, панталони, фармерка некоја и патики. Добро, омилено јадење? Ние го викаме пинџур овдека. Вие го викате у Кавадарци селска манџа. Значи, тоа ми е омилено јадење. Пинџур, сирење и леп. Тоа сакаш најмногу да го јадеш. Да. А што знаеш да сготвиш? Па, знам повеќе работи са, што ќе ми се пријаде, знаеш. Шпагети, пасти знам да правам со сосови и такви работи. Манджо некоја знам да си направам. Или да си купам, знаеш. Често готвиш бидејќи сам живееш или знаеш почесто да си, да си купиш или да одиш до ресторанча да јадеш? Не готвам често. Има низвеле се овде ка има такви како мензи се, знаеш, што прават домашна храна и одиш таму си купуваш, значи имаш и различни видови на јадење, имаш манџи, можеш што сакаш да си земеш. Така да сега ја да почнам да правам манџа, ќе отидам, ќе купам за... Значи цената не е многу голема, а сепак имаш убаво, здраво, да, имаш, оброк, имаш убаво јадење. Добро, од страна на пијалоци, што ти е омилено? Од жестоко или? Па од све. Па е, од жестоко джин. Добро. Джин знам да се напијам. Ракија, која сум у кафана. Со салата тоа секако. Вино, пиво, такви работи не пијам. Не ми се допаѓа тоа. И сок, вода, знаеш. Так. Добро. Не сум ти интересен. Нормален, знаеш. Нормален си. Не си ненормален, туку си нормален. Чекаш, јас сум многу нормален. Добро. Е, пошто беш искрен, јас сакам ти дам еден предизвик на тебе. Кажи. Дознав дека си престанал да вижбаш известно време. Да. А беше активен, тоа го знам како податок. И дека ти е падната кондицијата, нели? Да. Да? Да. А беше во топ форма? Па бев. Да, не во топ форма, ама бев во форма. Беше во форма, да, сега бев. Си ван форма. Нула форма. Добро, ама јас ке те тестирам сега во каква форма си во моментов. Може? А кафево прво да го испиеме или ке го испиеме. Да добиваме енергија. Ке го испиеме. Кафето, ма мислам дека нема потреба да го пиеш. Ајде. Кафето, дека првин ке ти го дадам предизвикот, па после пи го кафето. А шо е предизвикот? Предизвикот е да направиш 10 склека. Ако не ги направам 10, шо прави? Тогаш до пола кафе ке испиеш. Ајде да пробам. Ајде да пробаме како Мики ќе направи 10 склека. Да видиме моментално во каква кондиција. Да. И сега Мики, ајде да ги направиме 10 склека. Мики е спремен си? Ајде. Спремен бил, така вика. Број. Почнуваме? Може. Ајде. Одиме. 3, 4, сат. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Браво! Супер, тешко беше? Па,
Малко закръжлава съм, ама. Кето откръжлава. Супер! Значи, одлично го направи предизвикот, браво секоја ти чест, што значи дека треба повторно да се вратиш и да малце да бидеш спортски активен. Па, ќе биде. Ето така, добро. Ај сега може кафе да пиеш. Може. И ете, го направи одлично предизвикот, како што кажавме, и за тоа ќе имаш награда. А наградата и за тоа да не одиме со празни раце се грижат нашите пријатели Bullet Food, кои го произведуваат вкусниот круасан шейк. Јас ти донесов еве една кошница да се почастиш затоа што беше така одговорен и не ме врати во предизвикот, не нагодуваше дека не можеш да го направиш. Така да ете ти една закуска убава. Ви благодарам. За да можеш да ете, уживаш малце во благичко. Па да, но повечно уживам ја во благо, така да ова ќе го нема за два дена. За два дена ќе ги изгледаш. Супер, да. Превкусни се, ќе ги пробаш, ќе видиш. Ама ќе ви треба енергија за вежбање. Така. Да, ќе имаш малце повеќе енергија. Сега ќе се префрлиме и во другиот дел на твојот дом. Знам дека имаш студио. Имам, да. Каде што го поминуваш подолгиот временски период од денот. Така. Па ќе се префрлиме таму за да откриеме што ти правиш во твоето студио. Ајде. И еве, веќе дојдовме во студиото на Мики, кој го има во својот дом и морам да ти признам дека ти е ептен силски изработено направено, кој се погрижи за изработкава или све сам правиш? Па, јас го правев претежно цело студио заедно со еден мој пријател, значи, кој се занимава со дрвенарија, со дрва и такви работи. Значи, се е рачно изработено, се што гледаш од тука е рачно изработено. Така да ни беше, да, еден предизвик да си направиме едно студио, ние да си го изработиме. Значи, да не биде все купено, така да ми се допадна како излезе. Да, одлично. Да. Супер. Овде како поминуваш претежно времето во текот на денот, си правиш матрици, аранжираш музика. Па тука сум преку цел ден сум во студиото. Значи, или правам нели матрици, или некои нови идеи, се што ќе ми се јави како идеја за музика, тука го правам така. Тоа значи дека можеби наскоро ќе си направиш и сам песна. Па јас имам веќе направено три мои песни. Мислев на нова. А за нова, да. Да. Имам некои идеи сега што ги работам, така да би требало да има нешто ново наскоро. Забележав дека во студиото имаш и гитари, електрична и акустична и синтесайзер. Да. Тоа значи дека знаеш да ги свириш и овие инструменти. Па знам, значи знам да свирам, не професионално, ама гитара и пијано знам да свирам. Каде учеше? Пијано ни беше задолжително во средно музичко училиште и на факултет. Значи, оттаму го научив пијаното, а гитарата сам ја научив. Значи, тоа беше факултетските денови која бев на факултет. Цимерот мој беше гитарист, така да имавме многу гитари во собата. Така да земи една гитара, почни прстите да ги местиш да учиш, сам си научи. Значи, ако се сака, се може, нели да се научи, али тоа и така како ти користи, так. Што не значи дека може би некогаш нема да се обидаш и во таа вода, да ете, бидеш музичар кој ќе и пее и свири на гитара. Па може, да. Значи, не е исклучена можност. Па не. Добро, да не беше пејач, што ќе беше? Тешко прашање. Па не знам, најверојатно ќе сум бил келнер. Келнер? Тоа веќе го знаеме, нели? Кога беше во Белгија работеше како келнер, тешко беше, нели? Па беше тешко, значи работевме по 12-13 сати на ден. Имавме пауза сат
сат и пол. Шест дена на неделата работевме. Четвртог мене ми беше слободен. Тој четвртог одмараш цел ден, го спиеш така да цело време беше работа дома, работа дома, работа. Како програмиран, затоа ти ја сакаш Македонија. Да. И сега не ми одговори што би било, ајде да речеме келнер, не келнер, знаеме дека веќе си бил келнер, него. Па не знам, но вистина не знам, како што ти кажав, ја уште од која помнам, за мене се бавам со музика, значи пеам и тоа ми е единствена желба за и понатаму да работам, значи со музика. Ако не сум ја работа музиката, стварно немам размислувано што ја. Може би работал некоја друга работа, администрација нешто или било што. Ама музиката ми е единствена љубов моја, така да. Така, добро. Кажи ми кои ти се идните планови, што наскоро да очекува публиката од тебе? Покрај тоа што си во Звездите на Гран, тамо е неизвестно што ќе се случува. Да, до па... самото финале, меѓутоа Мики како Мики, што планови има надвор од сето тоа? Па, како што ти кажав, значи планирам сега да во најскоро на време да извадам нова песна. Но сакам да почекам да видам исходот како ќе биде од тоа шоуто таму, така да тоа шоу ќе трае најверојатно до јуни. Ако продолжиш понатаму во следните кругови па се до финалето, така да не сакам ништо да вадам ново моментално, мада јас спремам материјално, но сакам да почекам да видам како ќе биде исходот до тогаш. Така да ќе видиме после тоа шоу, значи треба да се нови песни да се работат. Преработки на некои стари песни имам сакам да преработам. Твои така, или од... Не, преработки на Evergreen и некои наши македонски и така натаму. Значи, тоа ми е во... Тоа ми се првичните планови, па ќе видим. Така, добро. Што е тоа што најмногу те нервира? Па многу... Не се нервирам така лесно. Значи не може нешто, треба нешто ептен да имам некој лош ден или да ми изнервира некој или да се изнервирам од нешто, иначе сум многу опуштен, многу сталожен човек, така да не се нервирам многу лесно, знаеш. И секоја препрека сакам да ја решам на мирен начин, значи да нема препукување, да нема агресивност, тензија, да нема тензија, така? Знаеш. Така да не е... Замисли сите викаат, викавете, гледате сега да викаш. Да, пополека, се со разговор бива, знаеш. Вие не треба толку многу па, да викате. Па не треба, зашо? Значи знаеш да средиш ситуација доколку се најдеш да, во... Да, не сум некој агресивен тип да се расправа цело време, да се нервирам многу така да. А што е тоа што те прави среќен? Па музиката, значи пеењето. Чудна работа е што немав настапувано 6 години веќе. Воопшто со музика не се бавам. Значи немав ни пеено, ни настапувано, не иде. Првиот настап ми беше на Звездите на Гранд, на првото снимање во Белград. Имав за прв пат во животот имав многу трема. Значи првата песна што ја пеев беше Сонце за три светови од Џофер. Јако излегов таму почнаа нозираци да ми се тресе. Значи викам што е работа, но никој сум не немал трема. Свесен што се случува. Да. Значи никој сум немал трема. Позитивно или негативно делуваше тоа на тебе во моментот? Првите моменти на песната беа, значи пред да излезам на сцената беа негативни. Значи ја бев преплашен. Како прв пат да си на сцена? Да, како прв пат да... Мада и првиот пат, како што ти кажав, како мал, ја немав трема. Сум немал никогаш трема, освен овој пат. Овдека на... Не знам зошто тоа така се деси, може би затоа што...
долго време отдамна не си бил на сцена, плюс сега настапуваш пред личности, да, кои сте како популярни. И може би затоа што ми недостигало музиката и пењето. Сметаш дека беше позитивна трема? Што ти се врташе тогаш низ главата? Па, не, што направив, зашто дојдов? Да, такви некои неубави работи, значи неубави мисли. Ама тоа беше првите... Да не сгрешам, да не направам кикс. Првите десетина секунди од песната кога излева веќе на сцената, после беше... После дојде оној адреналин, она среќа што да, осеќам ја. Сега е времето да се покажам онака по најдобро светло. Добро, сметаш дека не изгреши што се појави на Звездите на Грамот? Па да, значи ја бев скептичен од почеток, дали да се пријавам, дали не, дали да се пријавам. Бев, нели, веќе на едно шоу, сега пак ја одам на друго, знаеш, малце. Но, како одат работите и како јас се чувствувам да дека пеам таму, сметам дека не сгреши што се пријави. Така, што си во хороскоп? Девица. Сметаш дека знакот ти влијае на карактерот? Па не знам, не верувам многу во хороскоп, да ти кажам. Значи, може да има некоја сличност, може, не знам са девиците, пошто ја познати точно, ама не обрнувам многу внимание на хороскоп и такви работи. Значи, не веруваш во, па, во астрологија? Мислам дека секој си е различен карактер, така да не мора да значи дека си, ако некој одреден знак, дека сите сме такви или, знаеш, се е до човек. Така да. Да. Добре. И за крај, што ќе ми отпееш нешто, ќе ми отпееш? Ќе отпееме нешто. Ајде, малку... Малку е рано за пејање, ама. Рано, не рано, сега да видиме како си нераспеан, како викат, леле, треба да се распеам, колку бре треба да се распеаш, пејаш си е пејаш, кога и у сон да го станеш, треба да знае да отпее. Така да. Ајде, која песна ќе ми ја отпееш? Една звезда ми шепоти, дали си блесо што постои, трепет од крилја на гулави, срце ми создава Бог. Дали може љубовта ноќва да ја продолжи, дали може да ја задржи? Ја имам само ноќва да бидам ја со неа, и не знам дали во гради имам сонце за уште три светови. Ако за мине ќе изгасна. Пееш од мене? Браво! Браво, то! Супер, одлично! Многу баба песничка. Како бев? Одлично. Одлично. Сериозно? Дури подобро од мене писпе. Ме зафрагаваш сега, не. Свирењето малце ти беше лошо. Да, да, ама тоа затоа што Мики ме стави у меѓувреме позади камерите. Вика, ти како ме натера мене да правам склекови, сега ти ке свириш на гитара иако не знаеш. Ама ја мислам, драги гледачи, дека супер се снајдов. Не знам што ќе кажете ви, ама што да правам, предизвик. Морам да се сносам со последиците. Јас мислам дека убаво звучевме во секој случај. За прв пат заедно, да, со Мики во дует. Да. Ке се вежба, здравје, Боже, од кај знаеме, може би па еден ден ке направиме и дует заедно. Супер, одлично. Шејк е вкусот кој ни требаше. Неодолива вкусен какао крем. Внимателно одбрани состојки, мекост и свежина. Тоа е круасанот Шејк. Побарајте го во маркетите. За поголеми количини на 075
926-702. Произведува Полет Фуд, Тремник, Неготинска, Шейк. Ново од кабелскиот оператор Инел. Најдобриот интернет, што току стана уште побрз. Од 1. февруари, зголемување на интернет брзините до 40% без доплата. Сурфањето никогаш не било побрзо и подобро. Инел. Ново, ново, ново. Синалко кола и синалко оринч. Сега и во лименка. Твојата нова синалко навика. Синалко од 1905. Убаво се распеавме, се расвиравме тука со Мики, ми истестира и виде дека врска немам од свирење на гитара, ама се договоривме дека ќе почнам да учам, бидејќи и текако сакам да го научам тој инструмент да свирам на гитара. Кажа дека добро пеам, мада што не му верувам. Не, одлично, одлично. Значи за прв пат беше добро. Треба вежбање малце, ама беше добро. Добро. Фала ти во секој случај. Сепак битно е да се сака, да се пее, не е битно, нели, тоа ќе го оставиме на професионалците да си ја завршат својата работа кога станува збори за пеење и за свирање, меѓутоа желбата е едно, квалитетите се друго, а со самото, нели, вежбање, како што кажа, може да се направи нешто, ќе биде нешто и од мене, што викаш. Добро. За крај, еве, што ќе кажеш? Па, ви благодарам за поканата, пред се. Се надевам дека убаво си поминавте тука кај мене. Супер, така да, си поминавме. Се надевам дека пак ќе се дружиме во иднина. И ви благодарам уште. Ти благодарам и јас што ете не одби и не прими во твојот дом и што ете одблиску те запозна и јавноста, кој си всушност и во приватноста и се она што ете сакаше да го кажеш и да го раскажеш за нашата публика. Драги наши, ние тука некаде и ќе се одјавиме со емисијата Trend Life. Здравје Боже, се гледаме со нова емисија, со ново доживување и со ново патување. А до тогаш следете КТВ телевизија.